Ликано ќе сумјувана од вчерашни, сега ќе ви прочитам неколку прашања и ќе ви ги одговорам. Добро, може? Ајде. Од вчерашни научив се што знам за добра продукција во Македонија, како тоа се прави, а исто така научив и да се смеам на маката, што ми помага многу. Најмногу се смеам на работа. Најголем предизвик како актерка. Не сум актерка, во вчерашни сум водителка, ама најголем предизвик во мојата улога таму е да останам сериозна, затоа што многу често атмосферата и не е така сериозна како што изгледа. Кога бев мала, сакав да бидам. Поима немам што сум сакала да бидам. Сакав да бидам докторка, дизајнерка и 300 други работи, а уште тогаш водев некои приредби за деца на државно ниво и најверојатно ова сум требала да бидам. Симпатија од светските глумци ми е или ми беше? Уште ми е Роберт Дауни Джуниор и Хавиер Бардем. Или Бардем. Омилен режисер. У последно време Тод Филипс, затоа што секоја чест дека можеш и Хенговер и Джокер да ги направиш. Што ти смета во Скопје? Прво, Скопје многу го сакам, многу работи исто и ми сметаат, нормално. Например, моторите на Партизанска, затоа што таму живеам, или урбанистичката джунгла што се случува. Исто ми смета и некултура на пешачки патеки и велосипедски патеки. Ама, генерално го сакам и најмногу ми смета што е затворено сега. Филм што последен го гледав. Гледав македонски филмови кои ги дава за време на карантинот и последен ми е Тетовирање или Соба со пијано, не сум сигурна. Гости пречекувам со храна, многу храна. Омиленото попладне изгледа. Омиленото попладне ми е со омилените луѓе било каде и било кога. Освен сега, пошто не смее. Омилена семејна традиција сегашна или мината? Имам многу омилени семејни традиции, морам да кажам. Секое собирање со фамилијата ми е многу интересно, затоа што сите се доста откачани ликови и позитивни. Ќе го издвам правењето ајвар во Волково кај другар ми Леон, затоа што секогаш завршувало со свирка. И може би како деца кога со автобус од Скопје одевме на скијање сите заедно, тоа ми е еден од поубавите спомени. Најдобра сум во, немам појма, искрено. Убава работа што сакам да му ја кажам на мојот најдобар другар, другарка. Па тука би искористила приликата да ги поздравам сите другари и другарки што не ми се уземјава и да им порачам дека многу ми фалат. Умилен карактер од анимиран филм и зошто? Сјуи од Family Guy за тоа што е многу напред со материјалот за негови години. Специфичен ритуал што го практикувам, вадам шминка со беби уље како најдобро нешто и никогаш не пијам кафе на гладен стомак. Така мајка ми ме учеше и тоа е тоа. Лоша навика која успеав да ја победам, зборував тивко. Како мала многу тивко зборував и добро што ја победив затоа што инаку веројатно немаше го работам ова што го работам, а сите други лоши навики си ги чувам и си ги гајам се уште.